Dobar den, почитувани гледачи. Горно-респираторните инфекции се едни од најчестите болести кај децата и во детската популација. Присутни се речиси во секој период од годината, но најчести најизразени токму во овој студен зимски период. Одбранбениот механизам на организмот е малку на пониско ниво токму на студеното време, па може би една од причините дополнително за зачестеността и појавата на овие горно-респираторни инфекции е и тоа. Се разликуваат и во начинот на манифестирање од оние кај возрастните. Но за симптоматологијата, дали ќе бидат поизразени или помалку изразени симптомите, како се лекуваат, кога да се посети лекар и она што е многу важно, како превентивно да делуваме, односно, зошто е важно да се одржува личната хигиена, да се изнесуваат децата на чист воздух, кој што е потребен за нивниот организам, како да се има избалансирана добра и здрава храна и сето она што дополнително оди во прилог на зајакнување на нивниот имунитет. На оваа тема денеска во визите разговараме со доктор Олгица Николовска, специјалист педијатар неонатолог од поликлиниката Рис Хумана. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден, добре ве најдов. Би сакала да ги поздравам гледачите на канал 5 и да им посакам срекна нова година и успех во истата, затоа што празниците кои поминаа, секако сите си посакавме се најубаво во новата година. Добро здравје и се друго останато кое што заедно со тоа си доаѓа. Доктор Олгица, колку се зачистени горно-респираторните инфекции? Еве сега конкретно зборуваме ние за детската возраст. Така е. Па една од најчестите патологии во детската возраст тоа се горно-респираторните инфекции, кои се среќаваат во нашите амбуланти толку многу често што можам да кажам дека 50% од цела патологија која што доаѓа во амбуланта отпаѓа точно на овие горно-респираторни инфекции. Најчесто тие настануваат кај деца до 5 годишна возраст. А тргнувајќи од тоа дека децата до 5 годишна возраст кубурат со имунитетот, значи немаат онолку имунитет колку што е потребно за да ги заштити од различни нокси, како што се вирусите, бактериите, алергените и други нокси. Така да престојот на децата во колективни средини, поголем дел од децата одат во јасли, во градинки, во училишта, а сето тоа придонесува да брзото ширење на инфекциите на горните дишни патишта ги прави наши чести гости и наши чести пациенти. Така да, нема да сгрешиме ако кажеме дека горно-респираторните инфекции и кај децата, па еве нека биде и кај возрастните, се најчеста причина за отсуство и од работа, и од градинка, и од училиште. Сега, за да се наполнат исто причина амбулантите, но и за непотребно користење на антибиотиците. Грешам ли тука ако го кажам ова? Не. Малце за третманот на инфекциите на горно-респираторните патишта, ке кажеме подоцна. Покасно. Да. Сега би сакала малку да се задржиме околу тоа што представуваат горно-респираторните инфекции. Тоа представуваат инфекции на горниот респираторен тракт, кои може да бидат предизвикани од вируси, бактерии, алергени и други нокси. Е, сега, најчесто инфекциите во детската возраст со 90% застапеност настануваат кај овај вирусна етиологија, значи предизвикувачи представуваат вирусите. И тоа најчесто може да бидат вирусите риновируси, реовируси, вирусите на инфлуенца, параинфлуенца, ентеровируси, аденовируси, коронавируси и голем број на вируси кои навистина многу виреат, посебно во овој зимски период, многу брзо се шират и заради достапноста од дете на дете во тие колективни средини кои што ги спомнав, брзото пренесување преку кивање, преку клашлање, преку воздухот, преку така наречените флиге, ови капки, доведува до нивно брзо ширење, така да ќе видите во една градинка или во едни јасли, дека ако имаме едно или две болни дечина, за 2-3 дена веќе имаме 10 или 15 болни дечина. И кога веќе ќе оздрави и ќе го вратите повторно во градинка, учителката ви вели дека речи си пола од дечињата, половина од дечињата не беа присутни и се одсутни. Симптоматологијата и начинот на манифестирање. Генерално се вели дека овие горно-респираторни не се толку сериозни, поминуваат со полесна симптоматологија, ама ако се чести и ако долго траат, така можат да предизвикуваат. Значи, кој дел од горниот респираторен дел е зафатен?
А ако е зафатен носот, велиме дека детето има ринитис. Меѓутоа, ако е зафатено увото, тогаш велиме отитис, може да бидат зафатени синусите и тие се еден дел од горниот респираторен тракт, ке речиме детето има синузитис, во зависност од тоа дали е зафатена регијата на грлото, на тонзилите, на фарингсот, ке речиме има фарингитис, тонзилитис, ларингитис и така натаму. А симптоматологијата каква ке биде и како ке се манифестира, зависи од тоа кој дел од горниот респираторен тракт е инфициран. Обично имаме некоја полиморфна клиничка слика. А почнува со некоја температура субфебрилна до високофебрилна, па се појавуваат така наречени катарални овај симптоми, кои што се манифестираат како затнато носе, течење на носето, гребење и болка во грлото, малаксалост на детето, солзење на очињата, понекогаш конјуктивитис на очињата. Значи, се тоа се симптоми, кашлица исто така, се тоа се симптоми кои укажуваат дека детето има некоја горно-респираторна инфекција. Е, сега, дали е таја вирусна или дали е бактериска, тоа останува да процениме ние педиатрите, затоа што клиничката слика при една вирусна инфекција не е и толку тешка. Многу пати им советуваме на родителите да го чистат редовно носето, ако е помало детето да го чистат со солени капки, ако е поголемо да се дадат и деконгестивни капки. Така да со тоа се постигнува за 2-3 дена враќање и нормализација на општата состојба на детето и нема потреба ниту да го однеси на лекар. Меѓутоа, во ситуации кога температурата се покачува до 39-40 степени Целзиусови, детето е веќе малаксало, има толку многу болка во грлото што не може да голта, па има набален апетит, па го гледате детето ќе оди само ќе си подлегни, па или е плачливо, или е нервозно, тогаш веќе во тие прилики треба да се посети педијатар за точно да се диагностицира, нормално, од анамнезата на родителите, нормално со добар педиатриски преглед и со помош на лабораториски наоди, значи може да се доведе крајна диагноза, заради што родителите ќе добијат одредени препораки како понатаму да се однесуваат при една ваква горно-респираторна инфекција. Така, кога веќе ќе ја има температурата и придружно дел од овие симптоми кои што нели ги набројавте, веќе треба да бидеме повнимателни. Повеќе да внимаваме кај новороденчињата и кај бебињата кои што се доени, доенчињата, отколку кај овие поголемите. Така. Сите заслужуваат доволно внимание, меѓутоа кај новороденчињата не смееме да чекаме. Па, новороденчињата и доенчињата обично ги чуваме дома, тие не се во колективни средини. Меѓутоа, што се случува? Имаат поголеми братчиња и сестричиња кои им носат инфекции дома и соглед на нивниот кревок и имун систем, соглед на нивната анатомија на горниот респираторен тракт, многу лесно доаѓа до затнато носе, многу лесно доаѓа до течење на носето. И сега тоа е проблем во фамилијата и за родителите и за детето. Детето е вознемирено, раздразливо, нема континуиран сон, не може добро да цица. Сето тоа му прави проблеми во нормалното функционирање на бебенцето, а во нормалното функционирање тоа делува многу и на самите родители. Тие стануваат вознемирени и не знаат што со такво дете. Кај овие малечки дечиња препорачливо е да се појават на педијатар, за да тој направи проценка што фактички представува инфекцијата кај новороденото или кај доенчето и како понатаму треба да се третира. Многу пати, значи, ќе поминеме со тоа да се стават солени капки, да се чисти редовно носето, па за неколку дена, како што реков, ќе се стабилизира бебенцето, меѓутоа може да оди во друга крајност ситуацијата, да настанат компликации, па да слези инфектот на долните дишни патишта, да настане бронхит, да настане бронхиолитис, заради кој треба многу да бидеме посериозни и детето да биде под постојана обсервација, ако е потребна и болничка се разбира. Така, значи навреме при препознавање на ваквите симптоми, посебно кога е периодот кога многу се зачестени и кога ги имаме многу, да бидеме повнимателни. Ние добиваме анамнестички податоци од родителите. Јас бев настинат, таткото беше настинат, другото дете беше настинато, веќе одма знаеме од кај е изворот на инфекцијата. Така, колку и да внимавате, никогаш не можете да го изолирате едноставно, така, од сето она што е обкружување. Меѓутоа можеме да ги поттикнеме мајките и да кажеме дека од првиот ден треба да
ги дојат собствените деца, зашто тоа е најдобрата заштита кај новородените и доенчињата, која што може да му ја пружите на вашето дете, а многу малце ќе ве кошта. Така, така, да. Кога веќе ќе биде проценето за каква вирусна инфекција станува збор? Дали е со полесна симптоматологија, па нели со поедноставна терапија ќе помине за 5 до 7 дена, од прилика. Така, до 10 најдобеке. Така, секоја вироза во зависност од тоа кој вирус е предизвикувач на дадената инфекција, така ќе бидат и симптомите кај детето. Појаки или ќе бидат послаби. По секој случај, кога ќе видиме дека и донесеме заклучок или диагностицираме дека детето е заболено од некаква вирусна инфекција на горниот респираторен тракт, приоѓаме кон давање само на симптоматска терапија. Значи, каузална терапија за да го излечиме вирусот не постои. Према тоа, секакво давање на антибиотици и други лекарства е нонсенс, нема потреба затоа што вие нема на што да делувате и нема што да лекувате. Дали ќе дајте антибиотик или не, инфектот ќе трае 7 до 10 дена. Тоа значи дека родителите треба да бидат свесни дека со давањето на антибиотик го намалувате уште повеќе имунитетот на детето и со тоа не му правите услуга, него напротив, а му правите да ја продлабочите состојбата на детето. Кога едно дете има вирозичка, значи доволно е да седи дома во чиста просторија, затоплена, да се дават течности што повеќе. Доколку има висока температура над 38,5, се дават антипиретици, инаку детето се лади, со капење, со туширање, со давање на течности преку уста. Тоа се во главно начините на кои може да му помогнеме на детето кое што има вирусна инфекција. Така, кога станува збор за температурата, педиатрите препорачуваат 1 до 2 дена може да се почека, доколку родителите веќе колку толку ја контролираат, бидејќи таа најчесто во вечерните часови малку нели е повисока. Кај бебињата нема простор за чекање, дури првиот ден кога ќе се појави температурата или повторно консултацијата кај мало новородено и мало доенче. Кога гледаме дека постојано во текот на денот температурата е висока, не ни спаѓа воопшто сама, него само кога дадеме антибиретик, тогаш обавезно се појавувате на лекар. Кај малце поголемите доенчиња и поголемите деца, значи и примерно е да причекате 2-3 дена да преземите нешто како родител сами од дома. Како што реков, малце симптоматска терапија, подобра нега, подобра храна малце на детенцето и ќе видите во кој правец да работите. Ако е детето подобро, престанува секрецијата на носот, престанува да кашљуца, температурата веќе се спуштила, нема потреба да преземате одење на лекар. Меѓутоа, ако тргне во друг правец ситуацијата, тогаш веќе ќе одлучи педијаторот што треба понатаму со детето да се прави. Така. Носот, грлото, увото, зафатени се тие делови. По-сериозна или пострашна состојба од овие која е? Дали кога има воспаление на увото, кога боли увото или пак кога е воспалението на синусите често, или пак индивидуално? Кај малите деца, значи, заради поврзаноста кога имаме ринитис или фарингитис, обично нема добар провев така наречената Евстахиева туба која што ги поврзува увото, носот и устата, па настанува некој негативен притисок и добра подлога да се развие истата инфекција, било вирусна, било бактериска и во увото. Па некаде 17 до 44% во литература има податоци дека ринофарингитот ќе премине во отитис медија. Меѓутоа, значи тогаш треба да се направи добра проценка. Детето ќе има болка во увото, ќе биде вознемирено, ќе има температура и тогаш треба да се направи, значи, дистанца, дали е ова вирусна или бактериска инфекција? Зошто едната, кај едната не мора да се дава антибиотик, освен ако мислиме дека може секундарно да се загади со некој инфект, а кај другата обавезно мораме, и тоа 7 до 10 дена да дадеме антибиотска терапија, за да не настанат компликации во внатрешното ово, не само во средното. И рековте која потешка друга ситуација. Значи, тука може да бидат зафатени синузите, синусите, и синузитот баш не е така едноставна работа. Ако е акутен, трае доста, но 4 недели, ако е хроничен, 12 недели. Така да, и тоа е една прилично досадна состојба, при која детето има болки во главата, па му тежи главата, па нонстоп е затнато во носот, па многу пати
добиваме тој синобронхијален синдром, кога одгоре од синусите се слива од секретот, па оди во долното дишно стебло и настануваат бронхити, настануваат пневмонии и така натаму и така натаму. И ред други компликации кои потоа веќе се малку и потешки, нели, и подолго трени веќе веројатно. Она што и како родители и лекарите што го препорачуваат, велат на децата, носете капа во зима кога е студено времето. Некако некои се навикнати, некои не се, посебно и оние кои што спортуваат, бидејќи најмногу страдаат синусите, претпоставувам од директната изложеност, така да, на да треба ушите и главата се може да се покриени. Кај малите дечиња викаме дека 25% од топлината ја губи преку главата. Тоа значи треба да си ја задржиме и топлината и секогаш да ни се топли синусите, посебно овие фронталните. Фронталните синуси можеме да зборуваме дека се развиени повеќе кај поголемите деца, зошто некаде до 5 годишна возраст имаме развиени само етмоидални и почетно максиларни синуси. Така да тие во главно и страдаат и симптомите во главно се од нив. Така да. Кога е студено времето, добро е да излеземе и да прошетаме, ама да сме добро облечени. Така секако. И децата и возрастните, да, тогаш и подобар и поубав и почисти воздухот. Во последно време сите педиатри препорачуваме престој надвор, на чист воздух се разбира, не на загаден, зашто тоа е една од главните нокси, заради кои покасно ќе се накалеми и инвазија ќе се направи од некој вирус или бактерија во горните дишни патишта. Зашто во секој случај знаеме дека респираторниот тракт е единствен висцерален орган кој директно е изложен на надворешни влијанија. Меѓутоа, кога е времето добро, еве вака на пример како вчера, како денес сончево, кога надвор е околу 0 степени, значи не испод 10, кога нема вејавици, ветер, комотно можете на сонце да го извадите вашето дете без разлика колку е старо, ако е помало 10 до 15 минути, ако е постаро пола сат до сат, така да тоа ќе му годи, добро ќе му дојде и ќе помогни во повишување на имунитетот одговор на организмот. Да. Да ги слушнеме и гледачите и нивните прашања. Добар ден, повелете, ве слушаме. Ало? Добар ден. Добар ден, може да ме уклучите во програмата во живо? Да, да, веќе сте во визита вклучени, повелете со прашањето. Ало? Да. Се слушаме ли добро? Јас се слушам. Ете така, поставите го прашањето. Добар ден. Вака. Ја надвор од темата сакам да ја прашам докторката нешто. Може? Ајде да видиме, да слушнеме што ќе биде прашањето. Имам внука, сега ќе прави скоро 5 години и оди во градинка. Има братче, малечко бебе и љубоморна е на него. Сега е проблемов каде неја, за кога сака да мокри, иде во клозет или во на ноксилче, а кога и сака да кака, никако не седнуе ни на ноксилче, ни на шола. Вика, зошто Владимир кака у памперс и ја ќе какам у памперс, а иде во градинка. Па ако може нешто да ми каже докторката? Совет, да. Во секој случај совет ќе добиете. Ви благодариме за јавувањето. Да, иако е надбор од темата. Да, ако е надбор од темата, да, родителите значи кога доаѓаат кај вас најразлични прашања, нели, за секоја нивна дилема. Ова е еден проблем кој го среќаваме во многу фамилии и кај многу дечиња. Не е само во нивната фамилија. Нека не се секира бабата, ова ќе се надмине. Сепак треба период, поголемото девојче ми се чини беше, да се навикне на постоењето на друг член во семејството. Таа сега се идентификува со тоа како бебето оди во пелени, така и како кон бебето се однесуваат со внимание, така да ќе мора малце сите дома заеднички, родителите, бабата која е во обкружението, да и посветат повеќе внимание, да посветат повеќе внимание на ова поголемо дете кое што се чувствува запоставено. Тоа што си чува каката во себе, малце фройдовски моје и не го давам, тоа го среќаваме кај многу дечиња, меѓутоа ќе помини време, ќе се надмини тоа. Ако не можат сами, нека побараат помош од психолог или нека дојдат во нашата амбуланта, ќе видиме за што се работи точно, прво ќе испитаме да видиме клинички дали детето е скроз здраво,
Дали нема други некакви проблеми? Ако видиме дека е психичка природа проблемот, нема никаков проблем, значи ќе поработиме и со родителите и со детето, ги поканувам да се појават во нашата амбуланта и ќе добијат. Првично и со разговора, потоа веќе нели и заеднички. Знаете, родителите да сакаат да го направат најдоброто, ама никогаш и не знаат дали на вистинското. Знаете како мајката е презафатена со бебе, ако таа го дои бебето. Цело време е зафатена околу негата, а ова другово дете е се чувствува запоставено затоа што оди во градинка, кога ќе дојде дома местото му е преземено од некој друг. А веројатно во градинка си функционира нормално, како што треба, претпоставувам, иако не кажа бабата. Проблемот е само дома кога ќе биде со братчето. Знаете како, мислам дека тука станува збор дека бара малце повеќе внимание детето. Ако се разбира, уште еднаш ќе повторам, нема други органски пореметувања што треба прво да ги востановиме во нашата амбуланта, а потоа ќе зборуваме за како понатаму да се внесува. Меѓутоа добро е да се консултираат, бидејќи не треба ваквата ситуација долго Обавезно, да трае, знаете. Точно. Постојано ние зборуваме така дека точно, организмот си функционира, дека ќе направи после тоа. Треба да се јават што побрзо на педијатар. Да. Добар ден и за следниот гледач, повелете ве, слушаме и вас. Добар ден. Само ќе ве замолам да го намалите тонот на телевизорот, за да можеме и полесно и подобро да се слушнеме. Ајде, јас ќе се обидам уште еднаш. Дали сте сега веќе на линија? Дали се слушаме? Добар ден. Ајте, во очекување на јавувањето на нашите гледачи, ние ќе го продолжиме разговорот. Начнавме и почнавме нели и за терапијата, во зависност од тоа кој дел е зафатен, така кога веќе ќе се направат и потребните лабораториски испитувања, се продолжува со сето она што значи побрзо и полесно закрепнување и оздравување на детето. Секако, кажавме дека при вирусните инфекции симптоматски го третираме детето, кај бактериските инфекции обично докажани, даваме антибиотик, најчесто по претходно земен бриз, ако се работи за болни крајници или болно грло, и ако се работи за најдена стрептокока, бета-хемолитична стрептокока од групата А, заради тоа што тоа е бактерија која што понатаму може да даде несакани последици во развојот на детето и треба до крај да се излечи за да знаеме дека детето ќе ни биде здраво. Освен значи со стрептокока, од страна на бактериските инфекции, исто така можеме да имаме горно-респираторни инфекти со стафилококи, хемофилус инфлуенце, мораксела катаралис и голем број на други бактерии со кои детето доаѓа во контакт и од кои може да заболи. Тука веќе даваме обавезна етиолошка терапија, кажав по антибиограм, доволно долго, колку што сметаме, дека таа бактерија ќе биде излечена кај детето, за да не повторно екзацербира и се појави за 2-3 недели нов инфект на некој дел од горниот респираторен тракт. Така, кај некои дечиња сето тоа поминува многу лесно, може би ќе се појави еднаш или два пати во годината, кај некои дечиња многу почесто и зачестено. Значи, ние викаме дека во првата година од животот и во првите 5 години од животот, реално е да имаме 6 до 9 или 10 инфекции во годината. Дозволени се толку. Така. Меѓутоа, се што е повеќе, треба да се види што станува со имунитетот на тоа дете, какво е обкружувањето на тоа дете, зошто толку често има инфекции и уште еднаш ќе повторам дали тоа се зачестени вирусни или зачестени бактериски инфекции, па према тоа и понатаму го третираме детето и се трудиме да му направиме еден подобар имун систем на различни начини со различни совети. Значи, прво советуваме родителите како треба да се однесуваат хигиенски во својот дом и како треба детето да биде чувано во колективните средини за да не доаѓа до толку лесно пренесување на инфекциите од едно дете на друго. Така, например, секогаш родителите треба да знаат дека многу пати во денот децата треба да ги мијат раците со топла вода и сапун. Истото тоа треба да го прават и во колективните средини. И таму треба се знае дека почесто треба се проветруваат како во домот, така и во колективните средини, почесто да се проветруваат просториите во кои што престојуваат дечињата. Треба да се знае дека
од играчките заеднички на децата многу пати од рака на рака се пренесуваат тие инфекции, па треба се внимава. Нарачиња да им се цело време тука околу устата и носето, така, па потоа и ќе треба да се знае нешто. Дека треба се чистат и играчките. Треба да се дава посебно прибор за јадење на секое дете, чаршафи за спиење на секој дете посебно, не су истите да јадат лајчиња и посадки, не да спијат во исти постелини, оти нормално дека можноста за пренесување на инфекциите тогаш е огромна. Се разбира да се изнесуваат децата, како што реков, на чист воздух, кога е сончево времето и на сончеви зраци, зашто го знаеме колку многу е потребен Д-витаминот, не само за да имаме здрави коски, него да имаме и добар имунитет. Така, така, да. Кога детето ги има симптомите и кога е настинато, едноставно одбива секаков вид храна. Тоа е еден голем проблем со кој се соочуваат родителите. Никако не можат да го натерат и никако не можат да го намолат, макар едно залче да јадат. Што да прават видете, во поглед на исхраната во тие моменти? Тоа е многу често. И предходно и чисто превентивно во зајакнување на да. Многу често кога детето е неарно, дали заради гушоболката, дали заради температурата, заради затнатоста на носето, одбива да јаде. Меѓутоа, не треба родителите да бидат упорни да јаде секаква храна. Доволно е во тој период децата да земаат течности во вид на чаеви, во вид на јогуртче, во вид на супи. И пореку цел ден, доволно е тоа да го јаде детето тие 2-3 дена, додека не му е добро. После веќе кога ќе помина тие 2-3 дена, се враќа апетитот кај детето и детето само почнува да бара да јаде. Значи, немојте да стварате контраефект кај децата. Со сила да му давате онаа храна што е неки да ја јади. Гледајте да пие доволно течности и да јаде повеќе супи полни со зеленчу, кои што фактички ќе му помогнат на имуниот систем да се избори против инфекцијата. Така, а на тој начин со течностите и го намалуваме ризикот и од дехидрирање. Така, секако, што, значи, доволни количини на течност, посебно при горно-респираторни инфекции, мора да има. Зошто за да го сочувате вие, да ја сочувате слузницата на горниот респираторен тракт, треба да биде клетката влажна, треба цело време да се одржава, значи, добра хидрираност на целиот организам, за слузницата да биде добро хидрирана и да може да се бори на се она што фактички му врши инвазија. Така, да, да се избориме со инфекцијата полесно. И да намалат малку од тежината, не е страшно. Кога веќе ќе оздрави, ќе си секако, го надомести сето тоа. Секако, тоа не е така. Многу, тоа се 200-300 грама така, по малите деца, па и кај поголемите, така, ништо страшно. Да. Дали имаме уште едно јавување? Да го слушнеме и следниот гледач. Добар ден. Мислам пица. Ете така, ве слушаме, повелете. Добар ден. Добар ден. Дали може... Да, веќе сте вклучени во визита, повелете. Јас сум една загрижена баба. Многу ви други зборба. Ало, во програма сум? Да, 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 во програма сте. Загрижена баба за што? За внучината, си одведува внучина. Добра. Едното ми е 2,5 години. Така, добро, продолжете. Ало? Да, што е проблемот кој што го имаат во моментов внучињата? Големото ми е 3,5 години. Добро. А малечкото е 2 години. И... Големото дете уште неки на шолја, на ноксир на шолја, сега слушав пред малку и затоа се јавив, да седни во пелената и тој уште, јас го уча, го нуда, ама не сака. Да, да. Добре. Многу уба емисијата и затоа ме заинтересира, реков да прашам гостинката. Добро, добро, ви благодариме за јавувањето. Да, да. Па ова нешто сличен проблем како предходниот. Има помало браче или сестриче, 2-годишно, кое се уште сигурно све прави во пелени, па се поистоветува и големото и не сака да биде ништо различно од помалото. Така да и ова е некој сличен проблем. Исто би советувала родителите, бабата, мада оваа возраста на децата не е толку така, нема голема разлика, така, значи, не е голема разликата меѓу двете. И се уште има време да се научат децата. Тоа Велиме што сакаме да ги научиме, меѓутоа летото, така, да, нели? Меѓутоа ништо да не се прави на сила и да не се
потенцира проблемот. Значи, оставете го детето ногшир од до него, само тој еден ден ќе седни и тоа што треба ќе го направи. Да. Никогаш е тоа испротивставени мислење или пак ставови меѓу бабите и дедовците и родителите на дечињата, дека нешто треба порано да направите, па родителите ќе речат остави го само, ќе му дојде времето, па тука некако има некакво несогласување, ама секогаш оставаме родителите да си одлучат сами, така, што, кога, како би правеле. Знаете како, тој судир на генерација. Да. Порано мислеле дека се може детето да се научи. Меѓутоа, денешните деца се многу интелигентни од самото раѓање, така да додека не созре и додека самото не свати дека нешто треба да прави, нема да го натерате со сила да прави. Така, да. Доктор Улгица, само на кратко, бидејќи во овој дел од разговорот веќе привршуваме, иако последните 5 минути од денешната емисија ги посветуваме повторно нели на поликлиниката, како да го зајакнеме имунитетот, бидејќи е многу важен за да се избориме против и овие инфекција и против секакви други проблеми здравствени кои што може да се јават. Значи, вообичаено, не само кај болните деца и кај здравите деца, знаеме дека секогаш треба да му помогнеме на организмот да одржува некоја рамнотежа на имуниот систем, за да може во ваква ситуација кога имаме некаква инфекција, да може организмот да се избори. Како тоа ќе го постигнеме? Еве, веќе предходно кажав, децата да се изнесуваат на чист и топол воздух. Децата треба да секогаш да имаат балансирана исхрана, не да се хранат со грицки и сокови кои што не се природни, него секогаш треба да има доволно овошје и зеленчук во исхраната, природни сокови, зашто во нив ги има сите потребни витамини, минерали, олигоелементи и се она што може детскиот организам да го вгради во собствениот имун систем. Па се друго, здравата животна средина, сето тоа придонесува да детето има добар имунолошки систем. Се разбира дека и подлогата е многу важна. Се смета дека оние деца кои што се доени и се на мајчино млеко имаат помал број инфекции во текот на годината, имаат подобар имун систем. Така да треба да се апелира до мајките, прво да ги доат своите деца, а второ да им даваат здрава храна. Зошто најчесто децата ни посегнуваат по смоки, по чоколадо, по некој сок кој што е... Лесно и брзо ќе се заситат, така. И потоа не сакаат оброкот да го јадат, бидејќи тоа им е поинтересно. Тоа е културна исхрана во самата фамилија, да. И од најмали нодзе треба да стекнат навики каква храна треба да ја јадат, колку пати во текот на денот. Со сето тоа, ако стекнете такви навики, детето ќе ви биде со подобар имунитет и се разбира поздраво. И да играат, да бидат физички активни. Обавесно. А не со мобилните и пред телевизорот. Обавесно. Така? Значи, тоа е една од главните работи кои треба да се всади кај детето. Физичката активност и бавење со спорт од најмалиноце. Така, така, да. Со доктор Олгица Николовска, специјалист педијатар, неонатолог од поликлиниката Рис Хумана, во денешната визита зборувавме за горно-респираторните инфекции во детската возраст, кои што, да, слушнавте, се чести ги има во текот на целата година, но најзачестени се токму во овој зимски студен период. Најчесто поминуваат со полесна и поблага симптоматологија, но секогаш зависи од возраста на детенцето, од неговиот имунитет и затоа велиме треба секогаш да работиме на зајакнување на одбраната на организмот, на имунитетот, за да можат полесно да се изборат со самата инфекција. Лична хигиена, физичка активност, повеќе игра на децата, добра избалансирана здрава исхрана и одење на чист воздух кога тоа ни го дозволува времето. Ви благодарам, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете понатаму со нашата програма.